Изјавувам дека функцијата ќе ја вршам совесно и одговорно. Ќе ја вршам совесно и одговорно. И ќе го почитувам Уставот и законите на Република Македонија. И ќе го почитувам Уставот и законите на Република Македонија. Ветија дека ќе се борат против корупцијата во државата и дека ниту партијата, ниту роднините нема да влијаат врз нивната работа. Антикорупцијската ќе ја предводи ревизорката Билјана Ивановска. Живеејќи во едно општество во кое корупцијата се смета за тешка болест, која што го попречува владеењето на правото, на демократијата, на остварувањето на човековите права, ја руши стабилноста на институциите и ги продлабочува и ги руши корените, моралните корени во нашето општество, присутна е сѐ повеќе, секојдневно, а граѓаните во отсуство на систем на вредности и систем на интегритет сѐ повеќе ја толерираат и ја прифаќаат како начин за остварување на своите цели. Јас сметам дека ние треба да ги воспоставиме овие системи што ни недостасуваат, да ја развиеме општествената и личната свест на начин што ќе работиме одговорно, транспарентно, професионално и законито. Меѓу избраните е и баџанакот на собранискиот спикер Талат Џафери, кој долги години работи во општина Гостивар, Нури Бајрами. Нема шанса да има притисоци. Значи, досега поминавме низ големи компромиси и низ многу компромиси кои се начин за разрешување на проблемите. Не сум во роднинска врска. Какви ви се Сватовство до втор степен е се други роднини, прашајте по тоа луѓе кои се од семејно право. Вие сте баџанак од сестра? Така, така. Точно. Собранието со 65 гласови за и 10 воздржани на ВМРО-ДПМНЕ ги избра новите антикорупционери, државниот советник на Секретаријатот на Антикорупцијската комисија, Владимир Георгиевски, раководителката на секторот за спречување на корупција и судир на интереси, Совка Пеовска Дојчиновска, ревизорката Катица Николовска, новинарот Горан Трпеновски и Салаи Шемши од општина Врапчиште.